Радио Милева. Емисија за здравје и општа култура. Добро вечер од студиото на Радио Милева и добро дојдовте во 6-та епизода од втората сезона на нашиот подкаст. Со мене се стандардно Румена Милева 1, Јана Милева 2 и јас Ирена Милева 3. Денешната тема има многу врска со нешто што ги допира директно нашите животи, ама ќе оставам на Јана да ја не воведе во истата. Фала ти, Иренке, или Милева 3. Значи, денес зборуваме за старењето, особено за старењето кај жените. Сега, општо е познато дека младоста е нешто што е посакувано, од староста треба да се плашиме, да се гадиме и никако да не остариме. Прашањето е зошто имаме стар лисец, а не имаме стара лисица. Прашањето е зошто да се биде стар маж е окей, а да се биде стара жена е нешто што не е никако окей. И првично си мислев доколку е стравот од смртта основата на стравот од старењето, тогаш веројатно подеднакво би се плашеле од староста и мажите и жените и општествено еднакво би било страшно да се стари едните и другите, но тоа не е така. Патриархатот, тоа чудовиште во кое што живееме, жената ја прогласува за старица и за баба во оној момент кога таа ќе изгуби својата репродуктивна моќ. Истовремено, кога тоа ќе се случи и кога патриархатот жената ќе ја прогласи за баба, ќе ја испрати да чува внуци, да меси пита и никако нема да сака и многу ќе му пречи доколку таа сака да се меша во оние работи кои што не припаѓаат нејзе, значи да крои државни политики, да јавно да има своји ставови и да ги искажува и така натаму. Накусо, патриархатот ја гледа жената како расплоден потенцијал и во оној момент кога таа го нема, таа нема функција општествена, таа е само за дома. Сега, не дека и младите жени не го кркаат од тој исти патриархат и нас не праќаат да раѓаме деца, така, зашо да се мешаме во општествени работи, меѓутоа сепак сме професионално и деловно попосакувани, се дури сме млади. Па можеме да речеме дека на еден деловен состанок е многу убаво да има една жена која што со својата насмевка ќе украси масата, ќе го разведри состанокот, токму така. Така што се дури жената е со расплоден потенцијал, односно телесно и физички се уште некому привлечна и посакувана, таа може, дозволено е да има и некакви општествени функции. Сега, зошто треба да е комплимент која ќе ни кажат дека изгледаме помладо од тоа што сме? Зошто треба да не сме стари и да се гордееме ако изгледаме млади? Освен што патриархатот ја сака младоста, убавината и здравието, патриархатот сака уште нешто што оди со младоста, а тоа е незнаењето, слепото верување на авторитети, неискуството, резервираноста и љубезноста кои што одат во пакет со ова. Така што на младата жена возрастниот маж може се да ја објасни. Све он да ја каже. И попатно, ако може, и да ја го бапне. А би рекла дека се согласувам дека стравот од старење веројатно споделено искуство е помеѓу мажите и жените, но обврската да се скријат видливите манифестации на возраста, односно нашата кожа не изгледа исто на 20 и на 40, нашето тело не изгледа исто на 15 и на 50. И мислам, таа трка да ги скриеме годините е на поголем товар на жените. Да, апсолутно. Исто така со се тие промени оди и нешто друго. Тука доаѓа искуството. Тука доаѓа нели она општествена безобразност, да речеме. Жената која што има години и која што има брчки и што се не друго, таа има и животно искуство, има и знаење, има и тоа што ќе го наречат ароганција, всушност е неотстапување од своите ставови и аргументирање. И на таа жена ниту еден маж не може тупу така све да ја каже и се да ја објасни, така најчесто таа може многу работи да му каже нему што нему воопшто не му се допаѓа и плюс не сака да ја го бапне.
најчесто. Да се И да тоа се е. надоврзам на бапнувањето. Мислам дека да, нераскинливо се поврзани старењето со сексуалната моќ. И тоа што се прецепира како немање на сексуална моќ кај жените и таков еден мит дека жената во менопауза едноставно ја губи својата сексуалност и веќе не сака да има секс и веќе не е опаднато е за разлика од порано и така натаму. Тоа се некои многу интересни за мене дискусии кои ќе видам, кои ќе зборувате отворено со жени кои што Ма да си митови, да. Па митови се кои ќе зборуваме отворено со жени кои што се во менопауза и кои што си ги сега имаат и финансиска стабилност и имаат свој дом, имаат слобода, некои од нив си ги одгледале децата, други среќно си живеат без деца. Нема да ви кажат дека на нив сексуалната желба им е намалена, напротив, намалена им е на тие кои што имаат 17 внуци што треба дома да ги гледаат и треба да стане од сабајле, да пушти 17 машини, после тоа да направи ручек. така. Нормално дека нема сексуална желба, некој кој Па што дури 20 да има во тој момент. Па така. не може, едноставно тоа не е поврзано тоа со поврзана е секако работата и товарот со желбата за, нели, еве, за секс, најотворено или за бапнување што би рекле. Така што обавезно е тоа поврзано, постои еден таков мит и мислам дека жените и сами меѓу себе си го перпетуираат и голем Да. страф од старењето произлегува од тоа да не случајно ја изгубат сексуалната моќ и веќе да не бидат секси. Значи општеството ако не ги гледа како секси, тоа е веќе за нив некаква Пораз. смрт, пораз, веќе тие престануваат да бидат видливи и всушност возраста кај жените ги прави невидливи. Не се веќе, значи затоа што веќе не се предмет на посакување. Туку само стануваат арогантни, безобразни, дрски вештерки и така натаму кога ќе подостарат, тоест кога ќе престанат на сите да им учинуваат или ќе станат попаметни евентуално, затоа што тоа си го добиле со годините. Исто така стануваат како страшни за сексуален поход. И од тој аспект многу ми беше интересно се кога еднаш кога правев едно истражување за хуморот и забележав нешто дека тие сексуални зафрканции што многу се чести кај мажите, значи мажот во секој момент има право да каже сексуална зафрканција, сексуален виц. Меѓутоа кај жената тоа е недозволиво. Дури ние, кога сме тука кај во студиото и кога разговараме, кога имаме епизода Милева и кога зборуваме за вакви работи, неверојатно е колку се вознемируваат луѓето кога ќе кажеме нешто сексуално или не знам, едно од најкоментираните рилови наше е оној кога зборувавме за обсесијата на македонецот со пенисот. Да. И тоа дека ние цитираме лапни да ти порасне курето, фактот дека не знам, сум кажала куре во јавност, тоа е нешто стравотно, затоа што жена не е Така дозволено. и пишува, види какви работи од уста на жена излегуваат иако се тоа А Кажуваат, не би имале проблем во некоја уста тие. ама во млада уста. Јас ки се да се биде сексуално привлечен, значи да се биде тело кое што го задоволува машкиот поглед е една од причините, огромна причина. Но сакам да додадам на овој разговор уште нешто, а тоа е дека грижата, негувањето на женското тело воопшто не е влог во здравје и не знам долг живот, тоа е индустрија. По тука е и класна. Мислам потребно и така да го гледаме. Да. Идеалот за женско убавење, за женско тело, и затоа велам идеалот е никогаш не остварлив. Вие секогаш да сте најубавата жена на светот, да го имате најдоброто лице на светот, најдобрата кожа на светот, сепак ќе мислите дека секогаш има уште една мал недостаток кој што може да се поправи. Така се храни една огромна индустрија. Јас направив мало истражување, стварно мало, 5 минути буквално, пред да дојдам тука, отворив само еден сајт од едно козметичко студио да видам што нудат, што денеска ние го имаме во Македонија на пазарот. Не го кажуваме, се дури не ни даде пари да не спонзорира. Значи, стварно се многу, нема да одам, а да речеме дека над 30 третмани имате овозможени само за лице, само за овој предел од вашето тело. Нехируршки лифтинг, биолошки третман, БТЛ, скин мастер, диамантски пилинг, овошна гликолна киселина, хифу 4D, аполасер, федеринг, мезотерапија, Ништо не разбирам. ендосфера лице, значи НАСА сајт, мислам Да. дека ми е поразберлив. Мадеро, криолифтинг, имаш услуги од типот
трепки снопчиња, минивал трепки, ова не ми е јасно како се постигнува, фарбање трепки, Као да нема римел, веги, мислам, па може тоа. Зашто да губиш секој ден време? Свилени Фарба. трепки, слимтон, микрокомпјутер, микромасажа, боди компјутер, мастер, липолиза, РФ тело, LPG, контур, кавитација бенда, ливна дренажа со цаци, алги, боди Цаци е врапинг. некој? Ми се фаат цаци дека е лик, пошто се спомнам, ама не. не, а? Нешто друго е. Криолиполиза и така натаму. Што ми е поентата? Поентата е дека мора постојано да бидеме бомбардирани со информации дека ние не сме доволно добри, дека секогаш фали уште нешто да направиме, уште една диета, уште еден хифу 4D третман, уште едни свилени трепки, уште еден минивал. Така ја храниме индустријата. Но, во позадината на сето тоа е едно особено женско искуство на незадоволство од сопственото тело. Социјалните мрежи, Инстаграмот, користење на филтри се уште повеќе тоа незадоволство го зголемува, затоа што ние ги гледаме на социјалните мрежи како изгледат останатите жени и си велиме како и успева, мора да има некоја тајна, па таа жена ќе извади своја линија, сигурно е ова тајната и така натаму. Во принцип, идејата е некој да ве убеди дека имате вишок целулит, имате брчки, имате всушност нормални природни знаци на вашето старење, кое што колку сакате да го туширате, замаскирате, не можете да го вратите назад. Така е. И знаеш, сега ми текнува на епизода на Забајки, која што имавме пред некое време, архетипот на вештарка, шо е? Тоа е, уствари, хипербола на стара жена. Голем така нос, е. тртки, сува коса, седа, Да. нема заби, згужвана. Плюс на тоа ги има и овие другиве особини, нели? Лета, се кикоти, не внимава како се однесува општествено. Тука е тој, што го викам јас, куроболитис, нели? Да. Кој што го имаме како што старееме. И тоа е, нели, финалното страшно што ни го цел живот ни го прикажувале. Да не станеш тоа, што значи во превод, да не остариш. Ке се надоврзам, бидејќи преска тоа ми беше исто поентата со старењето и со кажувањето на безобразните работи, всушност има врска и со кикотењето, ова што го спомнуваш сега. Има истражувања кои што покажуваат дека единствена доба кога на жените им е дозволено да бидат смешни, па и вулгарни, е кога се стари. Затоа што претходно тие на известен начин представуваат сексуална закана. Кога сте млади и кога ќе кажувате такви работи, вулгарни зафрканци, било што поврзано со секс, тогаш вие представувате закана и интелектуална, бидејќи хуморот е врзан со некаков тип на интелектуална супериорност, поради создавањето на поврзаности помеѓу работи што навидум не се поврзани. А понатаму, тоа е исто така, кажувањето на табу јавно на млада жена е исто така сексуална закана. Кај ова караконжула, не знам како кажа вакви работи, и не е ни смешно. Тогаш жена кој ќе каже нешто такво, не е смешно, туку е застрашувачки. Единствено кога е смешно, станува кога е баба, и затоа ги имаме тие баби што кажуваат мрсни вицеви, не знам, кога се поотворено кажуваат сексуални работи или не знам, ни кажуваат сексуални совети и така натаму, тогаш, затоа што исто така жената не сме меѓу другото никако да го таа леденост, контролата на своето тело не сме да ја изгуби. И затоа и не сме и многу да се кикоти, да се кревели, како што е кај вештирките. И ние всушност со овие третмани стануваме и препарирани. И тоа што се случува со сегашната индустрија, која што е апсолутно патриархатот и капитализмот во брак. Да. Се што прави е патриархатот, начинот на кој што ја третира жената, таа станува капиталистички модус на кој што се заработува. Едноставно, ние сме конзумери капиталистички, поради тоа што нас ни се кажува дека ние не смееме да остариме. Колку и да мажите имаат исто така проблем со старењето. Неспоредливо е, бидејќи нема да отидете во машки салон и да има 17, не знам, третмани. Да, и при тоа се што прочитав нема врска со естетска хирургија. Тоа е дополнително. А тоа плюс. Тоа е плюс. Да. Естетската хирургија е мислам, навистина не мора некои истражувања да правиме. Ги гледаме резултатите. Ние веќе немаме различни жени во нашето општество. Точно. Почнуваме да добиваме еден ист тип со сите можни филери, ботокси, Да. и што и да јаболчици, не знам што и да прават. Мене ми изгледа дека почнуваат апсолутно да личат една на друга, како да се сите жени од една мајка Да. родени и Од стануваат Ева. нереални.
И веќе личат на нереални живи суштества. Личат на кукли кои што ова е на некој начин според мене кулминација на објектификацијата на женското тело. Освен естетска хирургија, инвазивни третмани за слабење преку употреба на лекови кои што се за ако не се лажам шекер или не знам како земпик и слично. Боцкање на своја рака со тој тип на лекарства за да се слабе, стеснување на желудник, ставање и слично. Мислам дека сме стигнале до точката на перверзија. Дефинитивно јас. Мене исто застрашувачко кај ботоксот ми е тоа што ве лишува од тоа да имате фацијални експресии. Чувства. Да, емоции не можеш Тоа да е, имаш. ти не можеш да комуницираш освен ако не искомуницираш вербално. При тоа твојата фаца е resting bitch face и не го комуницира тоа што го зборуваш и делува застрашувачки. Не, јас дека ги гледам тие housewives и тие сите наликуваат франчизата, сите наликуваат една на друга, са богати се многу и сите се кршат, прават тоа, значи пеколот низ кој што поминуваат, за да изгледаат така препарирано, е шокантен и повторно стварно е ниво на перверзија, меѓутоа бидејќи цело време се караат, во еден момент една кој ќе треба да покаже слабост, почнува да плаче, кој ќе ја победат. Како во кога сме мали, кога се караме и едната што ќе почне да плаче, таа ја победиле другите, така и овие. Ама овие кога плачат, само овде вака нешто малце им се менува, ништо, само некои солзи им течат. Остатокот од лицето комплетна перверзија. Од таму нешто зборувавме за, ти го спомна минатиот пат филмот го препорача за Substance. Да. Во меѓувреме го гледав и јас. И знаеш, многу луѓе го критикуваа заради тоа што е претеран. Така мислам, тоа е хорор, мора да биде претеран. Ама и претерано и во индустријата Зарем ова што не е го прави, претерано? Луѓе кршат коски за да изложат нозе, мислам. Не разбирам како. И исто така едно уверување, еден мит дека негуваните жени се здрави жени. Убавината нема врска со здравието. Мене ми е лично проблем што јас на 42 години ги знам сите можни и каде да ги набавам сите можни третмани, за да не знам каде можам да ставам боток, за која цена, каде можам да идам на фризер, како да се фарбам за да зацкријам седи влакна. Меѓутоа јас немам информација кои се основните редовни прегледи кои што по 40-тата секоја жена треба да ги направи, особено кога полека влегуваме во перименопауза, односно кога нашето тело почнува да слабе. Јас тие информации ги немам. Да, точно. Овие се на секој чека. За ова се знам. Се знам. Да, бомбардирани сме со тие информации. За жал, логични се тие врски. Сега ќе ви спомнам тој еден пример мене кој што директно ме погодува вака како посматрач на содржините на социјалните мрежи. А тоа е едно страутно ситење на старите жени што биле некогаш холивудски глумици, односно спрема нив, што го има обичниот публикум. За жал, тоа се генерациите на нашите родители најмногу, кои што многу љубат да стават фотка, не знам, од Софија Лорен во цутот на младоста и Софија Лорен денес. Со наслов погледнете како изгледа денес. И онда имаш ти доле тука коментари зашо уопште излегла вампирка стара, акре, пова она зашо не се скрие. И тука чувствувате во тие коментари ситење, дека дури таа вонвременска лепота се претворила во нешто збрчкано, старо и не знам си недостојно да биде видено од око човечко, а при тоа заборавајќи дека тоа е најнормалниот, највообичаен процес секој да ама такви се устари. коментарите во обратните случаи, кога некои жени сакајки од овие звезди, како случајот со Мадона. Да. Сакајки да ги скријат своите години, може би претаруваат со тоа што го прават на своето. Последно Никол Кидман во Baby Girl, тоа се реакциите. Истата лавина реакции на што личи баба со филер, грозно изгледа. Не можеш Така да што победиш, не да, можете да. да подобро стареете достоинствено и онака како што просто природата не како човечки суштества не дарила со еден животен век конечен. Затоа што нема никогаш да ги задоволите, затоа е идеал. Поентата е никогаш да не се стигне до тоа. Сакам да кажам исто дека мислам дека тие генерации кои што не се навикнати на тоа воопшто да се пропагира и нормалното старење, што сега и ние го правиме и го прават жени од наша генерација и претходно. Среќа има такви како, не знам, Джейн Фонда на пример, која што зборува отворено за староста и жали е дека правела пластични операции, за тоа зборува во минатото.
Меѓутоа се зборува се повеќе и повеќе и од некои повозрасни, селебрити, некои жени, и се зборува, ама и повеќе во феминистичките кругови се нормализира старењето, меѓутоа сепак генерациите на нашите мајки и на нашите баби всушност се полни со некаква самоомраза. И начинот на кој што они го презентираат, затоа и така коментираат, и всушност и на нас ни го пренесуваат не знаејќи. Тоа е како да сакаат да не заштитат, меѓутоа всушност ни кажуваат: фарбај се, ставај креми, пази да не ти се збрчка устата, пази да не се смеј, не пи со сламка, пази како го држиш вратот, фарбај си ја косата, треба малку да ослабиш, немој да јадеш ова, немој да пиеш алкохол, немој. Значи, сите можни, немој да јадеш компир, па не знам, ќе умрам компир ако не можам да јадам. Јас се плашам дека кај новите генерации е уште пострашно. Да, Јас да. се плашам дека некако како нашите баби и мајки до некаде и да го имаа нормализирано, затоа што немаа технологија која што тоа ќе го крие. Се што имаме се креми. Да. И добро, и ние и сите сме растени во семејство во кое што на глава ни се качувале да се става крема на лицето и толку. И фарба на косата. Да. Да. Сега имаш серија од алатки и технологии кои што ти се достапни. Мене не ми се верува дека девојчиња на 20 години вбргзгуваат. Да. Мислам, Ставаат ботокс и филери усти огромни. На 20 и нешто Да. години. Тоа е нешто многу интересно кое што во некоја друга прилика би можела да го разговараме, а тоа е начинот на кој што овој капиталистички продукт на останување млад се презентира како феминизам. Да. За мене тоа е страшно проблематично, бидејќи е под еден превес на јас имам избор да правам тоа што сакам, но всушност капитализмот е твојот избор. Тој што ти наметнува дека ти треба вака да изгледаш и уште ти наметнува дека треба да имаш пари за така да изгледаш, што значи дека сите други кои што немаат пари треба да изгледаат старо и за тебе офуцано. А всушност сите изгледаат перверзно и како кукли. Тоа се случува и во RuPaul's Drag Race, баш ми беше интересно, една од победничките на RuPaul's Drag Race UK, не знам сега која сезона беше, од првите сезони беше некоја, една, мислам, нормално многу талентирана драг кралица, заборев како се викаше, луѓе 19 години имаше и беше цела направена со некои јаболчици, со не знам, со усти, со се, си викам, добро, ако ти пропагираш дека 19 годишно дете, млад човек, сеедно, треба веќе тогаш да си го масакрира телото за да достигне некој врв на убавина, па дури во име на некаков ентертејнмент, тоа за мене е многу страшно и нема врска со феминизам и со прогресија. Апсолутно, единствено Прогресивност. феминистичко во сето тоа е да не ги напаѓаме оние кои што се жртви на оваа индустрија и на овој систем. Во таа смисла, важно е да не ги напаѓаме жените кои што направиле 1, 2, 3, 53, Така. 15 операции, туку да ја нападнеме индустријата, Точно. која што ги убедила дека нема друг избор за нив. Освен тоа сум го исто чула, особено помеѓу не знам, инфлуенсерки, старлети во регионот, така го дефинираат. Жената на тој начин вложува во себе. И мене тоа ми е многу страшно. Да вложуваш во себе така што ќе се препарираш, односно ќе се направиш себе да бидеш вистински предмет на машката желба и нормално на оние, за да се продадеш добро, што значи да се омажиш богато. Во таа смисла, феминистички е да промовираме други начини на вложување во себе. И да не Макар и начин како алтернатива. Да, и да не ги осудуваме овие, бидејќи некогаш Да. се случуваат нормално и во средини каде што навистина тие жени немале друг избор. Например, требале да бидат стриптизети и така натаму за да можат да преживеат. И морале да инвестираат на таков начин во своето тело затоа што друг избор и всушност и немале. Така што и тоа се случува, многу голема тема е. Меѓутоа дефинитивно е продукт на капитализмот и повторно тој малегазе, оној идејата за машкиот поглед. Да, секогаш е тоа. И моето излагање тука само ќе го заклучам со едно сеќавање што ми се врати. Мојата баба на своји 80 години реши дека веќе нема да излегува од дома, затоа што она била еколошка баба, била стара, немало зошто да ја загадува околината со тоа како изгледа, и реши дека она веќе нема ни да оди до пазар, нема да оди никаде заради тој момент. Мајка ми не е еколошка баба.
излегува шета, меѓутоа ме напиња стално да се фарбам, бидејќи тоа е врвот на моето, нели, запуштање и предавање на нешто, а јас си го сметам за некаков вид на триумф на мојот живот, таков Ослободување. каков што е. Така е. Јас сум тоа што сум, мојата коса е таа, дури и да се офарбам таа одоздола ќе биде бела, јас нема да престанам да стареам. Што и да правам тоа да го маскирам и не сакам после тоа да се изненадам кога на дај Боже 80-90 ќе умрам и да кажам многу сум млада сега за да умирам. Тоа со белата коса, знаеш, повторно сега ќе се навратам и на тоа на коментарите, каде што многу често има, ама не е само кон тебе. Тоа дека не викаат баби, нас три. Да, да. Не е само ти еднаш спомна као добро што да правам дека имам бела коса, верувај, мислам мојата коса не е бела, но и мене ме нарекуваат баба, нема врска со тоа. Едноставно кога ќе престанеш да имаш 25 години, за некој таму, значи луѓе, тоа се тие што коментираат, тоа е посебна категорија. Тоа се некои многу грди мажи, и возрастни, и стари, и со 3 влакна на главата, и со 70 кила вишок и така натаму. Ама стварно не ме занима какви се. Најубави нека се. Ама Најубави како не- на свет нека се. Стварно не ме занима. Поентата и мажи и жени, аман доста се фокусираме на фасадата. Не ми е гајле како ќе изгледаме никој од нас три, ниту тие таму што ни коментираат. Ако сте ни слушали, имате нешто да кажете, поврзано со тоа што сме го кажале, кажете го. Ако не, можете слободно да блуете отров, ние ќе се зезаме со тоа што го правите вие. Мислам, стварно ќе ве... разбирам дека вистина е така, ама ја не можам да не ги гледам какви се. Кој ќе ги видам и уште некој таков кој ќе ми каже дека сум баба или не знам што, дека не треба да кажам дека сум била безобразна, а после тоа зборовите што ги кажува е кур од уста не, кур во уста не, од уста не вадиш или не знам кур од очи ти искача. Такви работи кажуваат, не можам а да не ги споредам со тоа колку е исто така иронично тоа што го прават самите за себе, но сеедно, ние сме тие што буквално на 40 години ќе ви кажа некој дека сте баба. Значи како најлошото нешто што постои како навреда. Смешно е од страна. Меѓутоа додека не го осети вака на своја кожа, не можев да верувам дека тоа е толку често. Па гледате и во политиката што се случува, постари барем оние што ги имаме професорки кои што биле поактивни да коментираат. Ќе ја споменам професорката Колозова, ќе ја споменам професорката Најчевска, Иванковска исто тоа. значи Иванковска професорката. Да. Че тоа се жени кои што во јавноста давале некаков свој став поврзано со професијата со која што се бават и ја работат, односно предаваат. Сите кои што не се согласуваат со нив Одма. ги делегитимизираат како баби. И Гордана Јесте Силјановска, хистерични баби, председателката. и Гордана Силјановска председателката, чија што улога е, мислам, и Да. треба да биде, не треба да биде председател некој на 30 години сигурно. Да. Така што, да, тоа се, ја не сум чула некој маж да му кажат БГБ дедо. Апсолутно, тоа да. е само за жени резервирано. Иди чувај внуци, иди чувај деца. И мачки. Хистерична баба, врати се Да. дома, седи си Да. кај што ти Никој не им место и кажува на мажите иди поправи го казанчето, а може некој треба да им каже. сличи. Реално да. А сакам уште нешто, пошто после ќе одиме во јазикот и отепувачка, ама ета како некој премин и за тоа, бидејќи зборуваме за тоа како називот баба, колку е негативен, начинот на кој што ни се обраќаат по болници и во продавници, во јавни простори. Значи, кога сме помлади, девојче. Тоа девојче може исто така да трае доста долго време. Додека не родиш. А нешто, И треба да забележав... ти биде комплимент баш како ти кажа. Тоа е, забележав јас еднаш влегувам, не знам дали во кој беше маркет, и тие таму на каса една ми вика девојче, и си викам, добро, интересно дека ми вика девојче. И дури и така за срам на себе, убаво се почувствував. После тоа сватив дека на сите што влегува, после мене, што имаат и 60 години, на сите им вика девојче и сите фино се чувствуваат. И нормално после тоа и купуваат и расположени се и си доаѓаат таму. Меѓутоа тоа е ретко. Значи девојче обично резервирано за тука помлади, средовечни кога сме почнувани или господја, на крај се разбира баба. Дури во весници има пишувано. Автомобил сгази баба. Старица Да. обично пишуваат, Сега ама имаше баба, како и да сега е. почна едно време почна се Старица лутат од луѓето. 52 години. Буквално имаше тоа, да, старица баба. Јас точно знам дека исто во здравствениот систем сум била девојче, па мајче и ми следи Бабче. Да. Тоа се трите Да. идентитети кои што ги имам таму во тој систем во кој што треба да ме одржува во живот, нели? Да. Нема тука господјо, не постои. Тука е тотална, јас не знам, бидејќи сме жени и го чувствуваме тоа кога ќе влеземе таму. Девојче, мајка, бабче. Не знам како им се обраќаат на мажите.
Господине, Ја не знам како, да. Да, чичко, Како вага другар, не. сигурно чиче Знае, Сигурно го нема да викаат. му рече деде, ај чиче, не Чиче, знам. да. Ама за нас е тоа дури треба да биде многу стари комплимент. мажи може би деда и ќе му Да. кажат, ама тоа е веќе нели тука не чувствуваат никаква Да. закана. Да, Од да. сите други возрасти чувствуваат закана и најчесто се господине, дечко, може ако е многу млад. Да, да. Ај ќе Сепак е видиме. да, повеќе се воздржуваат кај мажи отколку кај жени. мислам. И сега знам дека ова веќе навлегува во територијата на рубриката Јазикот е отебувачка, мислам дека е добар мост кон неа. Епизодава ја снимаме на почеток на март, значи месецот познат во народот како Луда Марта или Баба Марта. Така. И сега многу време ми требаше да сконтам во животот зошто е единствениот месец на кој што му се придаваат женски особини месецот март, кој што е нели климатски непредвидлив, Нестабилен, да. Ту снег ќе падне, ту сонце ќе изгрее и тоа да ти било слика и прилика на женскиот климакс и на женските хистерични испади со расположение. И, значи, месецот март да ти бил непредвидлив како една климактерична баба. Цепки. Ефтен цепки. И во однос на тоа само и ми текна уште нешто, ова ќе го нафрлиме за размислување на нашите гледачи. Никогаш нема да видите со таков, да речеме, дерогативен јазик да се обраќа културата на било кое општество кон некоја доминантна група. Значи, климактеричните жени ќе бидат тие кои што ќе добијат таков епитет да бидат означени како лудиот месец. И тоа евентуално ќе им се случи на други маргинализирани групи, како например на ромите, па ќе имаме циганско лето, кое што всушност значи кога летото ќе продолжи, значи не можеш да му веруваш на годишното време. Да. Да. И многу е интересно дека и од преку океанот имаме Indian Summer, кој што го има буквално истото значење. Да, Да. да. Па супер премин, мислам дека кон ако се согласувате. Да. Тогаш да ја затвориме оваа наша главна тема и да преминеме на рубриката која што сите три баш си ја сакаме, затоа ја имаме скоро во секоја епизода, рубрика Јазикот е отепувачка. Јазикот е отепувачка. Во рубриката Јазикот е отепувачка денеска зборуваме за дефиниции на одредени термини. Кои термини може да ги интересираат милевите? Термините маж и жена. Руми како најпозната јазичарка ми спомели. Со најдолг јазик. Со најдолг јазик. Па да, уште пред некое време, не знам, да, имаше тампон зона, баш направија цела емисија за јазикот и за родот. И едно од работите што ги покажаа беше дека како се дефинирани поимите жена и маж во речниците. Ја викам да видам како изгледа тоа кај нас. И кога го отворив, прилично се шокирав. И така, дури е смешно малку и покажува колку има потреба всушност од ревидирање на речниците и како се дефинирани тие некои основни поими. Кај нас постојат неколку речници. Првиот речник е оној најстариот, чиј што редактор е Блажа Конески, речник на македонскиот јазик од 61, 65 и 66 се трите томови се тогаш издадени. И тоа е всушност како српски речник, да речеме, македонско-српски речник. И тука ги погледнав термините маж и жена. Не се така дефинирани како што се дефинирани потоа во толковните речници понатаму во македонскиот јазик, ама ќе објаснам како исто е така поврзано со тоа што се случува сега. Само една мала забелешка, ова е речникот во кој што постои терминот кур, ама не постои терминот пичка, ако не се лажам. Видиш, тоа не проверив. Мислам, другар Нежара на времето истражуваше темелно. Еве домашна. Море одма ќе видам дома кој ќе стигнем. Како и да, тоа или за некоја следна јазикот е отепувачка, баш би било фино. Има изведенки од кур многу, мислам. Треба да провериме. Сигурно. Да. Како и да е, толковниот речник кој што е во издание на Институтот за македонски јазик, начинот на кој што го дефинира мажот е возрасно лице од машки пол, додека жена е лице според полот спротивно на мажот. Што значи тоа? Значи дека жената се дефинира единствено во релација на мажот. За мене тоа е најголемиот проблем. Значи нема таа сопствен идентитет. Прво е Адам, а после е Ева. Значи тука иде логиката на реброто.
А исто така начинот на кој што потоа ги даваат примерите се многу интересни. Значи они не можат да си земат некои нормални непатриархални примери, туку примерите се вакви. Децата не ги примаа војници, само мажите. Значи мора војници да има. Кај жената. Како беше, сега ќе ви најдам пример. Мажите и жените се Мажите и жените се еднакви пред законот, како да не. После тоа имаме, добро, тоа е единствениот пример. После има други примерчиња, интересно. Чекајте. После тоа има, што е? Прво има маж, што е возрасно лице од машки пол, второто е сопруг или брачен другар, истото и кај жена, сопруга, само што вели брачен другар од женски пол. И сега, например, што е примерот за пример за маж сопруг. Жената брзаше да го заврши ручекот пред да дојде мажот од работа. исти брачен другар од женски пол не е брачна другарка? Имено, толку, да. Ама никако феминитиви за да не го се силува јазикот. Не, феминативите се неприродни. Дај го примерот за жена. А за жена и вика, животот си го минувам со мојата жена и со моите деца. Исто, комплетно патриархални примери. После тоа, третата дефиниција, тука јас, пошто ги постирав на времето, многу луѓе се налутија поради ова, а тоа е дека јазикот сам во себе си го содржи патриархатот, тој е огледало на патриархатот. Така. И нормално дека вака овие значења ќе постојат во јазикот. Например, дека дефиниција за маж е храбар, силен човек или јунак, а за жена третата дефиниција е лице што за плата награда работи во туѓа куќа, куќна помошничка. Или, како што викаме и сега, ми треба жена за работа, ми треба жена да ми ги чува децата. Или ми треба жена, значи ми треба некој да ми чисти. Се знае што е жена. И сега тоа не е неточно да го дефинира речникот, затоа што да тоа е го вистина. дефинира, апсолутно. Тоа не е дека ние сега треба да речеме, колку сум скандализирана бидејќи ова постои во речникот. Не, речникот е огледало. Работата е што е речникот, за жал, огледало исто така и на таа предрасуда во која што кажува дека жената е спротивна од мажот, а воопшто не ја дефинира како сопствен идентитет. Истото се случува и во дигиталниот речник. Дигиталниот речник малтене ги има истите дефиниции, тоест истите дефиниции ги има, дури ги има истите примери. Интересно е после тоа ќе видите какви се изведенките, например, за од маж и жена, мажле, мажиште, и потоа многу оние што се користат и во болница кај нас, така женичка, женче или жениште. Диминутив на мажле е всушност негативно, Да. кај жена е окей, а пежоративното мажиште е добро, кај мажи жениште има негативна конотација. Точно, Значи, тоа е ние тоа. сме женишта. Точно. И сега овие дефиниции доаѓаат од тој речникот кај што е редактор Блажа Конески, каде што всушност само е во заграда напишано дека жена е спротивна од маж. Мислам, бидејќи ги проверив руските речници стари, дека кога почнале да го кодифицираат јазикот и кога почнале да прават речници, ги преземале веројатно од руските дефиниции. Во англиските не е така, значи и тие меѓу другото константно и си ги ревидираат начините. Па и тоа е, мислам, да. А кај нас тоа не се ревидира, така што е останато на тоа дека жена е спротивно од маж. И за мене тоа е најголемиот проблем. Не се проблем, уште еднаш ќе кажам дефинициите, тие кои што навистина се употребуваат во јазикот. Другиот пол. Да. Не, супер е, баше важно како се, мислам, овие работи се важни и јас додадов неколку дефиниции кои што се политички и ќе објаснам зошто. Живееме во време во кое што мислам сите свесни кога ќе гледате оваа емисија точно ќе ме разберете на што мислам. Навистина живееме во еден свет кој што одеднаш пред наши очи се менува и станува свет кој ние не го познаваме. Меѓутоа некои од нас овие промени ги следеа подолго време и укажува на овие промени. По тука како се дефинира маж и жена и кога тоа влегува во закони и политики, покажуваат еден шифт во парадигмата, односно која е сега доминантната култура, доминантниот светоглед. До сега не сме имале, барем јас не се сеќавам во поновата историја, потреба да дефинираме мажи и жени во закони. Тоа го правеле биолозите, тоа го правеле општествените науки, така натаму, и биле предмет на дискусија. Овој пат Македонија дури беше лидер, па пред Америка го направи тоа. Кај нас почна со воведување на дефиниција за маж и жена во локални политики. Први го направи тоа, замислете, ни помалку ни повеќе Ново село. Општина, потоа следа и останатите општини. Тие ги отворија локалните политики
стратегии и вметнува дефиниции во нив. Па за Ново село успеа пред сите да дефинира што е маж, што е жена и дефиницијата вели вака. Под жена се подразбира лице родено со женски биолошки пол, иако добро, а под маж се подразбира лице родено со машки биолошки пол, без разлика на нивната самоидентификација. Мислам, дефиниција која што е спротивна и на биолошката реалност. Научно нелогична. Нелогична. Не разбирате, затоа што прво не знаете што како знаеме кој биолошки пол е, ако е само гениталии, имаме интерсекс, интерполови луѓе така натаму, но не и се. А она што уште пострашно е дефинирањето на маж и жена, кој што го направи претседателот Трамп со неговата извршна наредба. Па од тука извршната наредба одредува дека постојат само два пола, исто научно неосновано, машки и женски, и го дефинира женскиот пол како лице што при зачнување припаѓа на полот што ја произведува големата репродуктивна клетка. Наредбата го дефинира машкото како лице што при зачнување ја создава малата репродуктивна клетка. Каде е овој шифт? Од сега, од овој момент натаму, ние гледаме дека мажите и жените, особено жените, се дефинирани како жени според репродуктивната функција, според улогата што тие имаат во репродуктивната функција. И тоа е страшно. Значи, ако се случи некоја медицинска состојба во која што треба да се направи хистеректомија, например, вие автоматски веќе не сте жена, затоа што немате матка. Па ова вика кога се роден. Ако си роден. Или да, при зачнување. Ама ова со малата и со големата репродуктивна клетка, па зарем можеле нешто толку смешно да измислат? Мислам, Значи, просто како, да, извинете, овулирам, големата репродуктивна клетка. Мислам како... Мислам, колку и да е смешно во оваа забеганост, само покажува дека интересот на новиот светски поредок е исклучиво репродукцијата заради создавање на работна сила и конзументи во исто време. И во таа смисла, во репродуктивните процеси, да не се лажаме, жените ќе го изадат подебелиот крај. Веќе тоа се случува, да. Го јадат жените и транслуѓето. А потоа сите натаму. А потоа сите. Значи, интересот на овој поредок е само богатите бели мажи кои што ќе се само прогласат за некаков тип на аристократија, на како се вика, на кралеви на известен начин, како ројалти, како аристократија, аристократија, арно кажав. А остатокот, меѓутоа ние сме први на удар. И од друга страна некако имам надеж дека не мислам дека жените и дека генерално општеството не е зрело да го препознае тоа што се случува. Мислам дека сите го препознаваме и дека веќе многу имаме изодено пат за да дозволиме да станеме Гилеад, како што сакаат, и да останеме повторно репродуктивни машини. И јас стварно мислам, не знам, дали никогаш ја се чувствувам како жена, но навистина имам проблем да се чувствувам како жена само и единствено затоа што при зачнување ми се создала сум произвела голема репродуктивна клетка. Можеме секоја жена, која да ја познаваме, да ја сретнеме на улица, непозната, да ја прашаме што е она што ја прави жена, ќе добиете милион различни одговори. Точно. Ретко која ќе ви каже дека големата репродуктивна клетка направила стварно да се чувства како жена. Океј. Да ја заклучиме оваа рубрика. Да. Пак ќе одиме со следната, ќе ви ја откриеме во джинглот. Вести од Фирум. Како што видовте, нашата следна рубрика е една што нас многу не недостасуваше на мене и на Јана, а тоа е класичната рубрика на Ирена, Вести од Фирум, па Ирена повторно имаше една убава селекција, па дали може да ја чуеме? Секако да, морам да се извинам, малку сум мрзлива за Вести од Фирум, ама ветувам ќе се вратам. Така што ви спремив за денес 8 наслови, од кои повеќето се нови, ама има некои навистина Evergreen од минатата година и штета е да ги пропуштиме. Прв наслов. Хакери ја презедоа Facebook страницата на ОПСЕ во Македонија. Сега е виетнамски хотлайн. Халал да има. Хибридни војни се во тек. Се што може да се случи. Ова сето следно е наслов. На Бадник, кога ќе завршат сите работи, во една чинија се растопува маст и во неа се огледуваат сите станари. Кој што нема да ја види својата глава, тој ќе умре во текот на годината.
Сега, бидејќи се станари, ова од цела зграда се собираат да го прават или секој дома го прави? Не замисли стварно да Не, не си уствари, видиш вајда во рефлексијата. зграда, пошто иначе статистички секој треба да се надева дека ќе... Луѓе, ова во висококатница, поколј. Ова е понов, е сега пред кратко време. Уметник објавил своја слика од кога бил дете. Антиродовите движења го пријавиле за педофилија. Вие стварно не сте нормални. Ова е језиво, ова не е ни за да се смееме. Човекот уметник е мој пријател, наш пријател, Да. на сите нас. Дали сте нормални да го пријавувате континуирано, не знам колку луѓе во полиција заради педофилија и сексуално злоставување на дете? Човек објавил слика од себе кога бил дете, да малтретирате не само него како уметник, туку и човек кој е администратор на таа Facebook страница за некаков и настан што ќе се случувало, да ги малтретирате со одење во полиција затоа што не сте си ја земале терапијата. И мене ми се многу сомнителни сега овие нивното преврзно гледање на работите на ваков начин. Ми е Да. многу сомнително. Како Оти само може во болен ум секс- може да се замисли Како тоа. може во секоја слика од дете вие да гледате педофилија? Ајде да се запрашаме тогаш Да. кој е Кој е проблематичниот тука тука. луд? Како беше невица ти што покажуваш или јас што гледам? Да. Да. Четврт наслов. Ја паузираме идејата за нов клинички центар, оти населението ни старее, па болницата 8 септември ќе стане регионална. Браво Клековски. Ама што умираме, старееме, што има да се лекуваме веќе? Клековски. Оф. Ова е баш фирма, ама добро. Идеме две гениални изјави од министерката за образование Јаневска. Каква министерка имаме, Господ да ни е напомош со новите генерации? Првиот е: со укинување етика и логика нема да се спречи критичкото мислење кај децата. Тоа се развива со математика и физика, рече министерката Јаневска на седницата за пратенички прашања. Пред се многу логична сентенца. Добре, кому сгрешивме зашто вакви министри за образование? Не имаме? знам, тоа е стварно ова е втор бисер, овој првиот сега ќе го прочиташ, уште тогаш беше Оваа Која жена е треба да се женава? бави со образование, треба Да. да ги крои национално образовните политики. Жена со следниот наслов. Годинава нема да има учебници за странски јазици. Министерката Јаневска вели дека децата и онака учат од серии, а и не им треба граматика. Па еве, јас како професорка на англиска катедра, од сега ќе почнам да им пуштам, не знам, Housewives, реалити Ти шоуа, си више треба да граматика. затворите, само Чао. платите им Netflix на децата. Точно, толку е. Па ако може да ни дадат некоја пара за тоа, за да имаме барем телевизори наместо скапани училници и креди, фала. Тетовци ќе добиваат поени за тоа колку пати и каде биле каснати од куче скитник, врз основа на кој ќе им се пресметува оштета. Она како кафе, кога ти ставаат, знаеш, Токени. печати. А зашо само тетовци, бе, луѓе? Од две причини. Значи, малце го истражив. Од две причини. Едната е, навистина тетови има проблем со кучиња А, така. скитници, стварно напаѓаат. Ама вториот е, нели, џабе работи, џабе не седи, како рекле, луѓето нашле начин како да го злоупотребуваат системот заедно со луѓето во системот. Па веќе се формирале мини криминални групи на адвокати, жртви од каснување и општинари и почнале да извлекуваат нонстоп пари од одштети. Па овие рекле да биде малце по-фер распределбата, не може тројца да земаат се, еден сите ќе ме обштети. А можно е тука само уште да не е истражено и да знаено и да има никои што произведуваат она бридинг на догс, како се вика, на Аха. кучиња кога ги овакваат, Размножуваат. ги размножуваат и ги пуштаат во договор со жртвите. Нема потреба, на вистина, тетове полно со кучиња скитници така. и на вистина е страшно кога се шетате. По тоа, ама дека ги фатија во измами, што значи си направиле некој круг и едните исти луѓе и живееле од Ево, овие секој е одштети. зло добро. Така е, silver lining. И за крај, уште една состојба на фиром, за препарирање диви птици воведена казна од 10 години затвор, а за крадење државни пари намалена на максимум 4 години. Ајде сме живи. Браво. А Ирлија, А Ирлија. Со супер ова ќе селекција. Што да ти кажам? Со ова ќе завршиме и рубриката Вести од фиром. Многу надеж дека ќе избегаме од Фиромистан, од состојба на Фиромистан во иднина и немаме, ама окей, тука сме
постојано не сам, окей, да се насмееме, да критикуваме, ама и да предлагаме решенија. Па мислам дека искрено светот полека станува многу налик на фиромистан, вака што се зезаме, така што Америка во моментов стварно не шие. Па Да. и тоа дебело. Така што порано сите што баравме да се селиме таму, бидејќи тоа е земјата каде што тече мед и млеко од секаде, многу побизарна и многу повознемирувачка е состојбата која што секако ќе влијае на остатокот од светот. Па ете така, дури да се радуваме вака која ќе барем препарирана птица е во прашање, а не знам, Државни пари. Добро се она знае што кој е е најголемиот. министер за здравство, па не знам, Јаневска е царица за оној Кенеди будалата што мртво мече го фрли во Централ парк, затоа што претходно многу долго му стоело во кола. Не рече 2 пати Румен, да не Чекај сега, мислам, они даваат сериозен пример, така што може и следните пати ќе имаме вести од Америка. Оти многу се бизарни состојбите и Ништо, непријатни. вести од светот ќе почнеме да правиме, бидејќи тоа е... И вести од ЕУ. Да, вести од ЕУ веќе ја воведов како рубрика. Јас никогаш не сум мислела дека ние сме навистина третиот свет кој што е варварскиот свет за разлика од западниот свет. Секогаш сум одолевала на тие искушенија. Не мислам навистина имаме многу што да понудиме на светот. Ова идеја на вести од фируме, негативното на Македонија, мислам, има супер ствари од тука. И смешното. И смешното и негативното, да. Штета е што сме го преплавиле со такви примери. Светот заличува на лошата верзија на нас, а не на добрата верзија, на нашата добра верзија, затоа што ја имаме. И навистина можеме да му покажеме на светот и супер работи од тука. Јас се сложам со тебе, меѓутоа пак една од омилениве рубрики ever ми е ова. Нисам стварно да си за овие headlines. Си имаше порано и Джейлено правеше headlines и вакви. Мислам, секоја и нормално треба од нашиот двор да си почнеме. Таму треба да се зачистиме прво. Па добро, рековме дека нема да завршиме само со кукање, туку секогаш завршуваме со некакви препораки пред да се одјавиме. Знам дека сакавте нешто да препорачите, Јана. Да, ова ми е одамна читана, меѓутоа некако ми дојде природно да ја препорачам во контекст на се што зборувавме денес. Се вика Забранетиот плод од Лив Стромквист. Ја имате во издание на Темплум. Графички роман е во прашање. Феминистички е безобразен за патриархатот, затоа што малце му се смее и го плука во лице. Зборува за токму оној термин кој што го нема во толковниот речник на македонскиот јазик, односно за пичките наши, културолошки, историски, низ призма на сите табуа од различни култури, тргнувајќи, не знам, од разни пацифички племиња, па до белата западна култура, како репродуктивниот апарат на жената, низ историјата ја дефинира, со какви проблеми се среќава таа поради тоа. Сето тоа прикажано на еден многу остроумен и хумористичен начин, со многу весели и забавни илустрации. Ќе си ја најдете, ќе си ја видите и мислам дека многу ќе уживате во безобразлукот на оваа книга. Да, ова е дефинитивно едно исто од моите омилени и каде што прв пат дознав дека анатомијата на клиторисот прв пат се мапиран, од жена се разбира, мислам во 2005 година. Чисто да знаете. За финално да се разбере неговата анатомија во 2009, ова ја го истражував за еден мој проект. Значи, ајде замислете си дека овие што мислат дека знаат кај е клиторисот и тоа е доволно, а многу не знаат. Не е само tip of the iceberg, тука има еден цел орган кој што се протега низ нашите, тука сега како се вика тоа, низ скутот наш, кој што толку пати бил уништуван во тек на операции, затоа што не знаеле докторите дека тој воопшто таму постои, затоа што женското тело е неистражано. И ние се уште се занимаваме со такви проблеми. Од сите можни, од тоа дека не знаеме зашто нема лек за тоа кога имаме менструација дека не боли. Дека светот му било гајле за тоа, за нашата болка и за нашата телесност, овдека се гледа тоа. Баш во тоа. За клиторисот, дефинитивно е шокантно. Луѓе ќе кажат, кој ќе им го кажате тој факт, тогаш сваќаат колку општеството не се занимавало со женското тело, а има безброј други примери.
И јас Мислам прв дека пат слушам цела за ова и една сум емисија шокирана. треба да посветиме во Да. идни на оваа тематика, широка треба и да ветиме дугачка. дека ќе е. донесеме и можеби докторка, биолог, Да. да, ќе викнеме некој и навистина треба да зборуваме за Од овие секакви, работи, од- на друго место веројатно нема Мислам, немате сега каде. светот дозна дека ендометриоза има, уште никој не знае како да се справи со тоа. Жени живеат со хронична болка цел живот, ама Без да трпат, пошто знаат. треба да те боли. За препорака, бидејќи зборувавме малку за дефиницијата на полот и на родот и како конзервативните општества сега не сведуваат само на два пола, машки и женски, се сетив на еден класичен роман од Америка од Джефри Јуџенидис, Middlesex се вика. На македонски е преведен и заборавив како беше преводот, мислам дека е на КТЦ Гарос Кацис, како не се лажам преводот, меѓутоа го има и на македонски. Тоа е еден фантастичен роман од современ американски писател. Тоа е тоа најдоброто во Америка, тие прогресивни гласови кои што секогаш ја заземаат и онаа другата неистражената страна, која што сите на известен начин ни помага понатаму во борбата. Јас, ако не сте го читале тој роман, би ви го препорачал. И сега Би ни го иако препорачал? Би го романот би ви го препорачала. Чала. Упс, готова сум. Би ви го препорачале. Не се, не се види, дигај. да, Не да. се ма- Кај Да. отиде во посилниот За да пол. знаеме дека е сигурно многу добро, морал да го препорачува Да, во машки. Мора малку со авторитет. Да. И има еден, сега читам таа постара книга од Наоми Клайн, пред Допелгањер, која што веќе еднаш ја препорачав, Да. и ве молам читајте ја Допелгањер од Наоми Клайн. Сега читам The Shock Doctrine, која што е баш за капитализмот кој што се основа на катастрофи, и тоа што се случува сега, она идеја дека газа ќе се направи ривиера е точно тоа, и тоа е една веќе позната американска тактика. Ако сакате да знаете повеќе за тоа како се освојуваат власт и како капитализмот игра со катастрофата и со шокот, значи како она сега што се случува во Америка, многу брзо се случува се. Ние додека снимаме епизодата уште 500 катастрофи. Да, само се преплавени сме од постојано Да. некои Па тоа е таа доктрина на шокот, така што шокови катастрофи, да. Да, би ви ја препорачала Наоми Клайн, мислам дека е една од најбитните мислителки на 21. век. Ја препорачавме минатата епизода, го препорачавме филмот The Substance. Го препорачуваме и барем првата сезона на една супер серија, некако втората сезона малку јас сум разочарана. Severance, ама е многу интересна дистопија, критика на капитализмот. Ако немаме веќе препораки, јас би ја затворила оваа емисија. Обично секоја епизода ја затвараме со враќање во реалноста. Океј, сите се вратиме во реалноста. Ова е нашата последна епизода за оваа сезона. Следиме се што се случува во светот и решивме овој пат да не идеме со конкретен случај во враќање во реалноста. Би сакала да ви посакаме безбедно враќање во реалноста, која сама по себе е еден шокантен и страшен случај. Нема да се врземе за ниеден. Светот оди екстремно десно. Тоа е голема опомена за нас жените, особено за нас жените, но и за сите луѓе ранливи на каков и да е начин. Освен за неколку брулигарси. И во таа смисла ви посакуваме безбедно враќање во реалноста. Во меѓувремето додека не се вратиме со трета сезона, остануваме отворени за дружење, за споделување и пред се да се чуваме едни со други, да не забораваме дека демократијата и достоинствениот живот на крај крајева не е нешто кое што еднаш ако го освоите останува ваше за секогаш. Борбата е постојана и како Радио Милева во период на пауза до следната епизода, до следната сезона, остануваме отворени за било какви иницијативи, акции и ќе се посветиме на тоа да се одржиме, да преживееме и да го окрупниме нашиот фронт, па во третата сезона да се вратиме уште посилни и уште помотивирани. Како вистински женишта. Така, Заедно како со вас. женишта. Баш убаво речено.